Здраво и добро дојдовте во ова видео каде што ќе говорам за имуниот одговор кон пресадокот. Како што видовме во претходното видео, при алотрансплантација или ксенотрансплантација, пресадокот од донорот нормално дека ќе има различни антигени од тие на домакинот. Поради тоа, порано или подоцна, имуниот систем на домакинот ќе го препознае пресадокот и ќе проба да го отфрли. И во ова видео ќе видиме како всушност имуниот систем го препознава пресадокот, како се спрема за напад, а во следното видео ќе видиме клиничките манифестации на најразличните начини на отфрлање на пресадок. Во ред. Првично да го разгледаме вродениот имун систем. И тука нема нешто што многу да се каже, бидејќи вродениот имун систем не препознава специфични антигени. Така, не го препознава некои многу чести молекулски образци. Сега, каде го сретнуваме вродениот имун систем во преседување е непосредно по самиот процес на хируршката интервенција. Бидејќи од кога ќе се изврши преседувањето, нормално во таа област каде што е пресадокот ќе има многу воспаление, бидејќи има многу оштетено ткиво. И најразличните молекули кои ги добиваме од оштетено ткиво ги стававме под еден инклузивен термин наречен DUMPS. Ова го спомнав уште во првите 10 видеа од имунологија. DUMPS стоеше за Damage Associated Molecular Patterns. Значи некои молекули, односно молекуларни образци кои се многу чести при оштетување на најразлични ткива. Во ред? И тие молекули ги покренуваат клетките на вродениот имун систем, значи ги покренуваат макрофагите, ги покренуваат НК клетките, значи НК клетки, макрофаги, ги покренуваат најразлични гранулоцити, нели како базофили, неутрофили, и тие клетки на вродениот имун систем стигаат на местото каде што има воспаление, нормално ќе ги исчистат делот овие DUMPS, бидејќи ги прикачуваат, односно ги препознаваат, нели, ако се сеќавате, со нивните Pattern Recognition Receptors, ПРР. Едни од најчестите, нели, беа Toll-like рецептори, TLRs, имавме nod рецептори, имавме scavenger рецептори и така натаму. И нормално сега при интервенцијата на вродениот имун систем да ги исчисти сите мртви клетки во околината, нели, кои настанале поради самиот процес на трансплантација, ќе предизвикаат можеби и оштетување на самиот пресадок. Но тоа оштетување нема да биде од некоја си голема мера. Значи вродениот имун систем самиот по себе не може да предизвика отфрлање на органот, бидејќи не го напаѓа директно. Да, можеби ќе собере некоја клетка од органот, ќе се активира системот на комплемент, така значи ќе се направат мембрански напаѓачки комплекси кои ќе уништат дел од клетките на органот, на пресадокот, така, но тоа ќе биде релативно мало оштетување кое ќе се регенерира со тек на време. Во ред? Значи, вродениот имун систем си има улога во оштетување на пресадокот, но не е толку значајна. Сега, тоа што може да предизвика значајно оштетување на пресадокот и понатаму нели отфрлање на истиот пресадок е адаптивниот. Ајде да земеме две клетки од пресадокот, кој е во овој случај хепар. Така, значи, еден хепатоцит, така, но исто така и дендритична клетка која е од донорот. Во ред? Ајде да ги бележиме. И сега гледаме дека и дендритичната клетка од донорот и хепатоцитот имаат некои антигени на својата површина. Значи има некој син антиген, има некој црвен антиген, некој зелен антиген и така натаму. Но нас од главен интерес не се МХЦ молекулите, а тоа се овие виолетовиве. Во ред? Сега, кај хепатоцитот, бидејќи е нуклеирана клетка, знаеме дека презентира МХЦ класа 1. Така што овие со виолетова боја ќе бидат МХЦ класа 1 молекули. Во ред? И тие презентираа пептиди кои се наоѓаат внатре во самата клетка. Значи да речеме дека во хепатоцитот имаме некој така бледо син антиген, некој црвен антиген и некој зелен антиген. Во ред? И овие антигени нормално се преработуваат, ова го имаме разгледувано порано и се презентираат на МХЦ класа 1 молекули. А дендритичната клетка, освен МХЦ класа 1, кој ги има на сите нуклеирани клетки, исто така има и МХЦ класа 2 молекули. Тие ќе бидат овие вака со некоја си бледо виолетова боја. Значи ова е МХЦ класа 2. И како што спомнавме порано, дека МХЦ класа 2 презентираат пептиди кои што се земени од околината на клетката и преработени.
Во ред. Сега, сите антигени, односно скоро сите антигени кои се наоѓаат на клетките на донорот можат да бидат препознаени од нашиот адаптивен имун систем. Така, значи, ова е антиген кој може да биде препознаен, ова е антиген кој може да биде препознаен, ова и ова. И МХЦ молекулите самите по себе се протеин, така што представуваат антиген за нашиот имун систем. И како што спомнав во претходното видео, антигените кои најчесто се препознаени и потекнуваат најсилен имун одговор од нашиот адаптивен имун систем се МХЦ молекулите од донорот. Така, значи, овие молекули, овие антигени ќе потекнат најголем имун одговор. И затоа се нарекуваат Major Histocompatibility Complex. Како што спомнав во претходното видео, првите тие ги откриле и виделе дека се битни за успешно трансплантирање. Што се послични МХЦ молекулите со тие на домакинот, тоа е поголема шансата дека нема да биде отфрлен пресадокот. Во ред? Сега, тоа не значи дека имун одговор се потикнува само против нив, значи може да се потикне имун одговор и против другиве антигени, кои што ги нарекувавме минорни хистокомпатибилни антигени. Значи тие не потикнуваат толку силен имун одговор, но може и против нив. Во ред. Сега, овде лево имаме случај каде што некој од овие антигени, во овој случај ќе речеме МХЦ класа 1 молекулава со црвениот пептид кој го презентира, е препознаен од некоја наша Б клетка. Така, значи Б клетка на домакинот. Значи ова е Б клетка на домакин. Препознава МХЦ класа 1 која е асоцирана со некој црвен пептид кај донорот. Сега кога ќе го препознае тој антиген со антителото, ќе се прикачи, ќе имаме антителозависна ендоцитоза, тоа ќе биде внесено внатре во клетката, значи МХЦ во комбинација со тој пептид, ќе биде обработено и ќе биде презентирано на МХЦ класа 2, така значи гледате МХЦ класа 2, ќе биде презентирано. Во ред? Бидејќи и Б клетката представува антиген презентирачка клетка, која има МХЦ класа 2 молекули и ги презентира тие кои ги внела од околината, а ова беше внесено од околината. И тоа ќе го оставиме до таму. Ај сега да видиме тука што се случува. Овде имам нацртано две Т клетки. И ова се Т клетки на домакинот. Така, значи Т домакин. И оваа потемно синава ќе бележиме дека е CD8, позитивна Т клетка, ова е CD4. Во ред? Како што треба да знаете, CD8 препознава МХЦ класа 1 молекули, односно пептиди кои се асоцирани со МХЦ класа 1, CD4 препознава пептиди кои се асоцирани со МХЦ класа 2. Сега, препознавањето на антигените од пресадокот од страна на Т клеткиве може да биде на три различни начини. Првиот начин е така наречен директен, а тоа е кога Т клетките ги препознаваат алогенските МХЦ молекули, односно МХЦ молекулите на донорот. Значи, Т клетките ги препознаваат директно МХЦ молекулите на клетките од донорот и покренуваат имун одговор против пептидот кој е презентиран на истите. Што е на прв поглед малце чудно, ги речеш како нашите Т клетки, односно клетките на домакинот, препознаваат МХЦ молекули на донорот. Епа, може да се случи, бидејќи Т клетките на домакинот не се селектирани да не препознаваат. Они се само селектирани да не препознаваат селф антигени, али они можат да препознаат некои други молекули, и тоа некои комбинации на донор МХЦ молекула со донор пептид се попрепознатливи од други. Например, CD8 клеткава може би подобро ја препознава МХЦ класа 1 молекулова кога е асоцирана со овој светлосиниов пептид, а многу послабо ја препознава МХЦ молекулата кога е асоцирана со црвениов пептид. Во ред, бидејќи самиот пептид, нели, кога ќе влезе во празнината на МХЦ молекулата, ја менува конформацијата. И интересно е што дури 1 до 10% од популацијата на сите Т клетки во нашиот организам можат да препознаат МХЦ молекули од некој донор, односно алогенски МХЦ молекули.
И тоа не важи само за CD8 те клетките. Значи тоа важи и за CD4. Например, CD4 те клетката ќе препознае МХЦ класа 2, нели алогеничен МХЦ молекул. И бидејќи процентот на те клетки кои што ги имат домакинот, кои може да препознават директно алогенични МХЦ молекули, тоа значи дека ќе има многу различни те клетки кои ќе се активираат против различните антигени. Така, например, една популација од CD8 те клетки ќе се активира против овој синиот антиген, друга популација ќе се активира против црвениот, трета популација ќе се активира против зелениот. Така и сите тоа ќе биде на директен начин на препознавање. Во ред, и за CD8 и за CD4. Вториот начин на препознавање е индиректен. А тоа е кога некоја антиген презентирачка клетка од самиот домакин, така во овој случај дендритична клетка, значи да ќе бележиме, превземе некоја молекула од антигените, нели, на донорот, во овој случај да речеме дека превземе оваа. Така, значи МХЦ класа 1 асоцирана со некој црвен пептид. Ја внесе, ја преработи и ќе ја презентира на МХЦ класа 2, исто како што претходно видовме, нели, со Б клетката. Така, значи зашто и Б клетката антиген презентирачка клетка. Освен тоа, преку крос презентирање, за ова зборевме порано, може да биде представено и на МХЦ класа 1. Така, значи може да биде представено и на МХЦ класа 1 и на МХЦ класа 2. И во овој случај ќе биде представено, нели, со најразлични костимулаторни молекули кои ќе може да ги активираат те клетките соодветно. И те клетките, ако ги препознаат антигените презентирани на овој начин, дали кај МХЦ класа 2 или МХЦ класа 1, викаме дека тоа е индиректен начин на препознавање. И при индиректниот начин на препознавање многу почесто се активира CD4 субпопулацијата на те клетки, а многу поретко CD8. Бидејќи за CD8 да се активира, нели, мора да биде преку ова крос презентирање, за да биде презентирано на МХЦ класа 1. Најчесто е презентирано на МХЦ класа 2, така што најчесто се активира CD4 популацијата преку индиректниот начин на препознавање. И третиот начин е семидиректен, кој е најчуден и е релативно скоро откриен, а тоа е да антиген презентирачката клетка на домакинот може да превземе МХЦ молекула асоцирана со некој пептид од недридични клетки на донорот, али не да преработи, само да превземе и да прикачи на својата мембрана. Што мислам со тоа? Значи да земе оваа молекула каква што е и да ја прикачи кај себе. Океј, значи не да ја земе и да ја преработи кој што видовме тука. Така, значи она ја зима, преработува и ја презентира МХЦ класа 2. Не, значи ја зима каква што е и ја прикачува на себе си. И сега како таква, овдека, нели, со костимулаторни молекули, да биде препознаена од те клетките на домакинот. И ова е така наречен семидиректен начин. Зашто пак препознава те клетката алогеничен МХЦ молекул, али е презентиран на наша, значи на домакин дендритична клетка. Во ред? И ова ќе обележиме како семидиректен. Сега, без разлика дали е препознаено директно, индиректно или семидиректно, те клетките ќе се активираат. Така, значи од CD8 клетките ќе добиеме, нели, CTLs, од CD4 ќе добиеме T helper cells. Сега, ако имавме CTL, така, значи CD8 клетка која препознала директно пептид од донорот, во тој случај таа CD8 клетка ќе патува сега и секаде каде што има, например, е препознала некоја со светлосин молекул. Секаде каде што ќе осретне тоа, например, еве тука, ќе предизвика апоптоза кај тие клетки. Значи тука ќе дојде, вака сега ќе бележиме, CD8 те клетката која била активирана, нели, препознавајќи го ова директно, ќе дојде тука и преку фаз лигант ќе натера овој хепатоцит да влезе во апоптоза. При тоа ќе уништи таа клетка и тоа, нели, ќе биде масовно и ќе го уништи целиот пресадок. Ако пак имаме, например, T-helper клетка која препознала директно или индиректно, најчесто индиректно, МХЦ класа 2 молекул, нели, кој што имал презентирал некој преработен пептид, во тој случај, таа како T-helper
ќе стигне до местото, односно пресадокот, и тука ќе ослободи многу цитокини, ќе ослободи и други инфламаторни супстанции, ќе предизвика воспаление, но една од најбитните работи е дека ќе ги активира Б клетките кои исто така го препознале тој антиген. Значи T helper клетката ќе дојде тука. Така, T helper реков дека ќе бележам со некоја си бледо сина. Ќе дојде тука T helper клетката, ќе го види овој антиген кој е презентиран од страна на Б клеткава и ќе рече: "Еј, па ти го имаш истиот антиген кој го имаше дендритичнава клетка презентирано, тоа значи дека ти го имаш препознаено со некое твое антитело, почне да го произведуваш тоа антитело." Така и ќе ослободи цитокини кои ќе натераат оваа Б клетка, така значи ова се цитокини, да се активира, пролиферира, ќе се диференцира во плазма клетка, која ќе почне да ги продуцира тие антитела кои го препознале тој антиген, и тие антитела сега понатаму ќе го таргетираат ткивото. Така значи ќе ги таргетираат хепатоцитите во овој дека случај, ќе се поврзат, така, сега немам веќе кај да бележам, но ќе се поврзат, ќе активираат преку ФЦ регионот најразлични други клетки, ќе се активира комплементот и ќе доведе до уништување на пресадокот. И овде сега имаме некоја сумација, но и плюс дополнување. Имаме директно алогенско препознавање, каде што нели тоа беше кога дендритични клетки од донорот, односно нивните МХЦ молекули, се директно препознаени од Т клетки на домакинот. При тоа CD8 например Т клетки кои ќе се активираат стануваат CTLs, кои останатите клетки од пресадокот ќе ги натераат да влезат во апоптоза, при тоа уништувајќи го пресадокот. CD4 ќе ослободат многу цитокини кои исто така ќе предизвикаат воспаление. Имавме индиректно алогенско препознавање или пак презентација. Тоа беше кога дендритични клетки од домакинот ќе превземат, например МХЦ молекули, но може и некои други, не мора да бидат МХЦ, од донорот, ќе ги преработат и ќе ги презентираат на МХЦ класа 2. Нормално дека усликава не е представено, може тоа и преку крос презентирање да биде представено и на МХЦ класа 1. Најчесто, како што реков, ќе биде на класа 2, бидејќи крос презентирањето не е толку често. Тоа ќе биде препознаено од страна CD4, кои ќе се диференцираат во Т helper клетки. Тие понатаму нели ќе активираат Б клетки кои го препознале истиот тој антиген, ќе ги активираат, ќе се диференцираат во плазма клетки и ќе почнат да ослободуваат големи количини антитела против дадениот антиген, и тие антитела понатаму ќе си покренат други имуни реакции. Исто така, добро, ќе ослободат многу инфламаторни цитокини, ќе активираат други имуни клетки, ќе се зголеми воспалението во околната средина, ќе дојдат и клетки од вродениот имун систем и така натаму и така натаму. Овде ќе имаме ептен како со боја, така значи директно, индиректно и семидиректно, за кое спомнав, ова е релативно ново, така кога дендритична клетка на домакинот ќе превземе МХЦ молекула каква што е, со се пептидот кој се презентира од донорот и ќе ја презентира на својата површина. Во ред. Сега, во однос на тоа, сега што го видовме, можеме да поделиме на две фази. Првата е фаза на сензибилизација, втората е на отфрлање. Сензибилизацијата започнува од кога ќе се приспојат ливните садови. Во ред, бидејќи првин кога ќе се изврши трансплантација, нормално ливните садови нема да бидат поврзани помеѓу пресадокот и домакинот, но со тек на време се тоа ќе се регенерира и ќе се овозможи дендритични клетки од донорот да стигнат до лимфни јазли на домакинот, каде што може нели да имаме директно презентирање. Но исто така, дендритични клетки од домакинот може преку лимфните садови да стигнат до пресадокот, при тоа да ги превземат антигените од донорот, да се вратат назад и сега да имаме индиректно презентирање. Во ред, дали е така или вака, во секој случај ќе имаме активација и пролиферација на CD4 и CD8 Т клетки по лимфните садови, повторно ќе си го најдат патот до пресадокот, каде што ќе стигнат таму, CD8 клетките ќе почнат да предизвикуваат апоптоза на клетките од пресадокот,
CD4 ќе активираат многу други имуни клетки, ќе ослободат цитокини кои ќе предизвикаат воспаление. Исто така ќе има и некои Б клетки кои ќе бидат активирани и ќе се ослободат и антитела. Антителата кои ќе бидат ослободени ќе го активираат комплементот кој ќе предизвика уништување на клетки, ќе активираат антитело зависна клеточна цитотоксичност, односно antibody dependent cell cytotoxicity, односно НК клетки преку нивните ФЦ рецептори ќе почне да уништуваат исто клетки од пресадокот. И бидејќи главниот имунодговор е всушност посредуван од страна на Т клетки, ова е всушност хиперсензитивност тип 4, односно одложен тип на хиперсензитивност, односно delayed type hypersensitivity, затоа тука има Т со ДТХ, значи тоа е кратенката. И тоа беше главно се што сакав да спомнам во ова видео. Имаше дека доста работи, значи треба малце да седнете повторно да го гледате видеото, нака да ви влезе се во глава, но ако ги следевте видеото до сега не би требало да биде голем проблем. Океј, тоа беше се за ова видео. Во следното видео ќе видиме клиничката слика како се манифестира отфрлање на органот. И така. Океј. Имајте убав ден. Пријатно.